Почитувани Бог да ве благослови. Исус рече: „Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа при Татко ми освен преку мене.“ Исус е единствениот пат за влез во Божјото царство. Мнозина, да, мнозина ќе речат: „Јас во суштина сум добра личност.“ нема причина да не бидам во рајот. Добро, имам грешки, жив човек сум, но многу добри работи што сум ги направил сигурно ќе бидат добра причина за да бидам во рајот. Бог нема да дозволи да се најдам во пеколот, ако не сум му целосно предаден и не живеам целосно според Библијата. Зошто? Зато што Бог е милостив. Времињата се променија, Бог некогаш бил построк, во денешно време е по -блак. Во пеколот ќе бидат само оние што се убийци, криминалци од секаков вид. Таквите размислувања сигурно сте ги слушнали до сега. Но ако човек не ја познава Библијата, ќе помисли дека има некоја логика во овие тврдења. Но колку и да се логични, тоа не е одрасна вистината. Дјаволот, владетелот на овој свет, ги посејува овие мисли да, се, да создаде конфузија и погрешни гледишта во однос на Библијата. Тој е Божи непријател и со тоа се обидува да има уште повеќе следбеници кои ќе сгрешат, кои ќе завршат во пеколот. Тој според Библијата се преобразува како дека е добар, и ги користи сите методи на измама, особено спрема оние што му припадјаат на Бог. Апостол Павле вели дека им ги заслепува умовите на луѓето, за да не ги осветли Христовата светлина, вистината. Погрешно е да веруваме дека Бог не се занимава со ситни гревови и да мислиме дека Тој ги гледа само крупните, големите гревови на најлошите луѓе секој греф, колку и да е мал, создава пречка и не раздвојува од Бог. Дури и некој некои безначајни, лаги и невкусни зборови се причина за одвојување и прекинување прики... на заедништвото со Бог и повреда на неговата светост, затоа што Бог е свет Бог. Павле вели и општо Библијата дека сите луѓе се грешници и не се достојни за Божјата слава. Одењето во рајот не се темели на тоа дали сме направиле повеќе добри дела, а помалку лоши. Ако на ваков начин размислуваме, сите сме губитници и кандидати за во пеколот. Библијата вели, ако е по милост, не е веќе по дела, зашто милоста не би била веќе милост. Што и да правиме и колку и да се трудиме, Рајот не го заслужуваме според нашите заслуги, според нашите добри дела. Библијата не е против добрите дела, туку напротив, бара од нас да ги правиме, но не се услов за влез во Божјото царство. Исус вели, влезете ни стесната врата, бидеќи широка е вратата и широк е патот што водат во пропаст и мнози минуваат низ нефт. Тоа е запишено во Евангелието според Матеј 7 глава 13 стих. Верата во Бог, зборувам за вистинската вера, не е популарна за овој свет, а и за многу наречени христијани. Тие што го запознаа Бог не му припаѓаат на овој свет, бидејќи се ослободени од сите негови измами и од робството. Затоа Павле вели, Вие некогаш живеевте според еонот тоа е временски период според еонот или временскиот период на овој свет според владетелот на воздушното владеење духот кој сега действува меѓу неверниците тоа е запишано во ефесијаните втората глава вториот стих кога Бог го создаде светот светот беше совршен Немаше никаков недостаток. Се беше идеално и совршено. Потој ги создаде Адам и Ева и им даде слободна волја да одлучуваат дали ќе го слушаат Бог или ќе му се спротивстават. Но за жал, Адам и Ева подлегнаа на сатанските лаги и резултираше одвојување на сите нас, затоа што се спротивставија на Бог изгрешија со греф кој ги одвои од Бог. Тоа одвојување резултираше одвојување на сите нас, нивното потомство, кој сме ние. Нивниот греф стана и наш греф. Бог е совршен и свет Бог и тој не може да биде во наша близина ако грешиме. Како такви грешници, ние не можеме сами да му пристапуваме на Бог, и да бараме милост ако немаме посредник. Тој во својата мудрост најде начин и пат како да не овозможи да стигнеме до него. Библијата вели, зашто Бог толку го воздоби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него да не загине, туку да има вечен живот. Евангелие според Јован, третата глава, 16. Стих. Токму тоа ни беше потребно да знаеме дека и како грешници сме сакани и дека Бог го даде неговиот син да биде наш посредник или милостива жртва заради нашите гревови. Павле вели: платата за гревот е смрт, а милостивиот дар е Божи, милостивиот Божи дар е вечен живот во Исус Христос нашиот Господ. Исус се роди да го покаже патот кон, кон рајот. И не само што не го покажа преку неговата мудрост и поуки, туку и умре поради нас, заради нас. Откако умре на третиот ден воскресно од мртвите, или буквално стана од, од мртвите, смртта немаше сила да го задржи, и се покажа жив на сите кои имаа можност да го видат во тоа време. Со неговото дело, смрт и воскресение, то е абсолютно победник и го отвори патот за небото, отстранувајќи ја безната или провалијата помеѓу Бог и човекот. Со ова дело веќе стануваме блиски со Бог преку Светиот Дух. Ако веруваме во тоа што е запишено во Библијата, иако сме се покаеле. Библијата вели, а ова е вечен живот, да те познаа тебе единствениот вистински Бог и Исус Христос кого си го испратил. Многу религиозни луѓе него не го негираат Бог. Тие веруваат во Бог и во некоја сила која е нарекуваат Бог. Но и дјаволот потврдува дека има Бог и верува во Бог но за да се спаси некој, треба да се покае од своите гревови и да му верува на Бог на посебен начин во Божето откровение и преку лично заедништво со Него преку Светиот Дух. Да се следи Неговото учење и Неговите и да се живее во согласност со Неговата волја, подразбира целосно предавање на животот во Неговите раце и живење свет и чист живот преку Христовата жртва и правда се оправдуваме кога веруваме во Него. Само на тој начин можеме да се спасиме макар колку и да сме биле грешници, зашто Библијата вели праведникот ќе живее преку вера и само преку вера. Исус лично се објави на човештвото дека тоа е единствениот пат до Бог и рајот, велејќи, јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа при татко ми, освен преку мене. Евангелие според Јован, 14. глава, 6. стих. Тоа е патот што води кон рајот. Небото и Бог. Веруваш ли во Исус? Амин.